Добро, дозволете да го изразам задоволството во делот на растењето на платформата за Демократска Македонија, застанувајќи дом како сериозна партија за овој документ, навистина испраќа сериозни пораки на самиот вред, на самата вредност на документот и начелата на кои што полага ова декларација, односно платформа за Демократска Македонија. Борејќи се за регуларни фери демократски избори, испраќаме заедничка порака дека ова е првиот чекор кон нормализација на државата, но надежите дефинирани во началата како враќање на правдата, правната држава, професионализација на полицијата, департизација и деполитизација на институциите, вредностите од аспект на еднаквост и равноправност на граѓаните се сериозни пораки зад кои што сите застануваме и се здружуваме. Во тоа име, поради овој документ, кој што се повеќе расте во поддршката, испраќам порака кон сите наши граѓани за ненасилство, за мирен протест, доколку одлучиле да протестираат, доколку гневот и револтот е голем кај нив, сепак да знае дека ова е наша Македонија, ние мора да ја чуваме, ова се нашите полицајци, ние мора да водиме грижа за нив, но истовремено испраќам порака и до нашите полицајци да не се случува прекумерена употреба на сила, заради тоа што тоа се исто така нашите граѓани кои што имаат право на своите чувства и на своите реакции. Знам дека и денеска има најавено протести, секако јас ќе бидам учесник на тие протести, заради тоа што и како граѓанин се приклучувам на организацијата на невладините организации и конечно и таму ќе апелирам, но и овде преку медиумите апелирам за мирни протести, за јасни пораки, водејќи грижа за нашата заедничка Македонија.